Добар ден и од мене. За жал во Република Македонија, кога говориме за изборите, паралелно мораме да говориме и за злоупотребите на кои ни се случуваат во изборниот процес. И тоа не попатно, туку често пати тие злоупотреби знаат да го преклопат, да преклопат суштината на изборите, односно за оно за што говореше и господинот амбасадор од Република Германија. Како и да е, во оваа прилика, јас не можам навистина да ги опфатам сите можни злоупотреби кои ни се случува во изминатиот период, бидејќи креативноста на политичките партии беше навистина извонредна. Спектарот беше од најпримитивни форми на злоупотреба на избирачкото право, на подкупи и така натака, па завршувајќи до високо организирани системски корупции кои се во делот на избирачки списоци, лични карти и така натака, каде што бара инволвираност на повисоко државно ниво. Би се задржал само на неколку сегменти, имајќи предвид времето кое ми предстои. Би тргнал со прашањето на финансирањето на изборните кампањи, за кое сметам дека е потребно повеќе трибини да се одржат, не само 5-7 минути, бидејќи во финансирањето на изборните кампањи ние и оној примарен зародиш на на корупцијата која како феномен ја живееме во Република Македонија подолги години. Изборните кампањи, мислам дека финансирањето на изборните кампањи многу често се става во контекст и генерално со финансирањето на политичките партии, што е погрешно. Зошто? Извинам, ако... Погрешно е затоа што во изборниот процес финансирањето на изборната кампања е еден засебен процес кој започнува со отварањето на сметката за финансирањето на учесникот на изборите и завршува со затварањето на сметката. Во тој период мора да заврши цело тоа и да финализира со еден извештај кој се доставува понатаму до надлежни институции. При финансирањето треба да се има предвид, само би напомнал дека, како дозволени средства, не би ги наведувал кои се недозволени. Недозволени се они од буџети, од државни органи, од неидентификувани избори и извори и слично. Би навел дека како дозволено финансирање на изборните кампањи се смета она кое политичките партии го обезбедуваат од своите членарини, значи не од било кои приходи кои ги имаат на сметката, туку само од делот од членарините и од донации на физички лица во висина до 3 беше до само малку да се подсетам од физички лица во висина до 3000 евра и од правни лица секој максимум до 30000 евра. Значи тоа е максимумот кој може да биде како придонес во финансирањето на изборната кампања. Што ни се случува нас? Нас најчесто ни се случува да не можеме да ги идентификуваме изворите на финансирање. Се прави една карма каша со фингирани списоци, уплатници, скриени донатори и така натака, што навистина создава, како што реков тука е Николовецот на корупцијата понатаму. Ваквите злоупотреби има институции кои се задолжени тоа да го следат и да го откриваат. На прво место тука е Државниот завод за ревизија, кој е прозван да малку длабински, за разлика од другите институции, тука се ДИК и Државната комисија за спречување корупција, Државниот завод за ревизија има можност длабински да навлегува и да ги проверува сите финансиски документи кои биле генерирани и на кои се базираат овие извештаи. За жал, искуството говори дека
тука се завршува и да има некои констатации од Државниот завод за ревизија, тоа завршува, верувате, до конституирањето на власта, дали е централна или локална, и тука завршува приказката. Немаме натаму да се надоврза јавното обвинителство, судовите и тоа да добие еден легален и транспарентен процес. Следниот пункт или можност за злоупотреби се употребата или би рекол злоупотребата на ресурсите на власта. Тука пред се говорам и на локално и на централно ниво, без разлика дали станува збор за локални или парламентарни или председателски избори. Верувате, во таквите, во изборниот процес, без разлика од видот на изборите, имаме мобилизација на сите ресурси на власта. Кој каде се наоѓа? Оно што се наоѓа на централна власт, ги користи и при локални, и при председателски, оно и на локална, и при парламентарни, и така натака. Значи, тука имаме една максимална мобилизација, што е навистина стравично и навистина е непријатно чувството како граѓани да знаеме дека а онаја партија што е на власт има предност при изборите. Замислете, мислам, тоа е одма се тргнува од тоа дека ќе се користат и ќе се злоупотребуваат ресурсите на власт. Што се злоупотребува? Се злоупотребуваат од материјалните средства, она што значи возила, телефони и така натака. Се злоупотребуваат ангажманот на службените лица, значи државните службеници. Недозволиво еден министер или било кој раководител во кој е државен службеник за време на работа да оди во да се појавува на еве сега имаме локални избори да се појавува на настани од локално значење, демек сега без него не може да се пушти чешмата или не знам што. Значи тоа е едно така вулгарно злоупотребување. Понатаму имаме една многу непријатна ситуација на манипулација со правата на граѓаните. Живееме во општество каде што имаме многу лица кои се во социјален ризик и така натаму, кои живеат од социјална помош или преживуваат со субвенцијата, и тука имаме една појава на злоупотреба на овие права. Луѓево се манипулираат, се држат на до последен момент се држат на исчекување дали ќе ја добијат, дали нема да добијат, живеат под закана дека може да им се одземе правото или слично, што е навистина страшно. Да не говорам за притисоците на локалните авторитети, локалните, мислам на тие што им се предпоставени таму каде што работат или и слично. И третото ниво, оно најпримитивното, меѓутоа, за жал, живееме во општество каде што тоа се уште вире, е оној подкуп кој се јавува. Највулгарен подкуп, мислам, луѓе тоа го има, не знам, во африканските земји дали се уште го живее. Да им кажуваме на странците, ке речат, чекайте се, Европа сме. Да, денес постои подкуп, со луѓе се појавуваат со торби кои ден пред гласање, не знам како се собираат и даваат на луѓево од 10, 20, 30, 50 евра, не знам колку како, важно тоа функционира. Особено во средини каде што се со зголемен број на лица социјална незгрижени, особено во ромските заедници, тоа функционира и тоа навистина е страшно. Кога говориме за злоупотребите, одма ја поставуваме прашањето дали нашата регулатива е таа што овозможува овакви злоупотреби. Не. Целиот систем и околу финансирање на кампањите и околу одвивање на изборниот процес, мислам дека се прилично дури и пререгулирани во некои делови. Што значи дека тие не генерираат сами по себе, регулативата не генерира злоупотреби. Напротив, имаме многу прецизно поставена рамка. Имаме совршено поставена и санкции за прекршителите. Вие, за сите овие работи кои говорам, имаме специфични битија на кривични дела во кривичниот законник, каде што запретената казна е најмалку 5 години затвор. Тоа, вака кој ќе го кажеме, не изгледа као абстракција. Меѓутоа,
Сите овие злоупотреби за кои сега говорев, верувајте, се опишани во битието на кривичните дела во главата против кривични дела против изборниот процес. Што значи дека во пресрет на овие избори треба да се испрати порака, дека треба да проработат сите контролни механизми кои стојат на располагање и да бидат да биде испратена порака дека сите прекршители на изборниот процес преку злоупотреби кои се користат дека ќе бидат санкционирани согласно позитивните прописи. Ви благодарам.